Колку е правно можно, но и политички логично мандатарот Талат Џафери да предложи влада без кандидати за министри за внатрешни работи и за труд и социјална политика, позиции кои што според законот за влада треба да и припаднат на ВМРО-ДПМНЕ? Можно е, затоа што никаде не се вели дека мора да биде во состав целата влада предложена од мандатарот. Е, сега би било преседан тоа. Би било за прв пат. Бајден вели, ако ние заминеме, а Русија опстои и ја победи Украина, што мислите што ќе се случи со балканските земји? Не би рекла дека мисли на директно конвенционална воена закана, иако во некои земји не исклучувам, особено земјите кои не се членки на НАТО алијансата, меѓутоа во секој случај ќе биде дестабилизација. И некогаш таквите влијанија, повторно ќе кажам, или дестабилизацијата во политичка и демократска смисла на зборот, може да трае и подолго, меѓутоа и да нанесе многу поголема штета. Една од поинтересните набавки е она на хеликоптери. Дали е донесена одлука која понуда ќе биде прифатена? Не е конечна одлуката, меѓутоа согласно фазите на набавка, најсоодветна и согласно перформансите, меѓутоа и цената и комплетно како понуда е понудата од компанијата, италијанската компанија Леонардо.